Милиони евра за земјоделците пропаѓаат. Само лани дури 15,6 милиони евра државата вратила во буџетот на Европската Унија, како неискористени средства од ИПАРД програмата. Ова значи дека македонските, а особено земјоделците од регионот, или не сакаат или не знаат да користат туѓи пари. Не сме ние аплицирале, можда не е тешко, може и дека тешко се доаѓало тоа, па не знам. Токму за ова што земјоделците го посочуваат како најголем проблем, Агенцијата за развој на земјоделието нуди помош и поддршка. Ние му укажуваме кои документи треба да ги прибере, после прибирањето на сета таа документација, тој пак доаѓа кај нас за изработка на деловниот план, значи, изработка на технички деловен проект и изработка на бизнис план. Тоа се два, значи, до 50.000 евра на технички деловен проект, а над 50.000 евра на деловен план. Инаку, досега интерес за користење на средствата од Европа покажале одвај 10% од земјоделците од регионот. Севкупно апликации на ниво на Штипскиот регион имаме некаде 256 апликации. Тоа се вкупно, а од тие апликации може да кажам дека 90% се, значи, за механизација, значи набавка на трактори и приклучна механизација, додека се останатите некаде околу 10% се околу за овие за кап по кап систем на наводнување и ред други работи во преработувачката индустрија. Ова е очекувано ако се знае дека овдешните земјоделци користат дотраена механизација, која е стара и по неколку децении. Аплицираа за трактор. Олеснување малку, стари трактори, со нов трактор подруго е малку. Јас сум пишал, па сега да видиме дали ќе добиеме трактор, не знам, ќе видиме, да. Оти годините се ми мене отишле. Не е на син ми земјата, да речеме, на мое име, јас сум 69 години, што ви кажам. Тоа е, па сега да смо живи и здрави. Ова е втора година по ред кога македонските земјоделци можеле, а не искористиле милиони евра. Имено, годинава се вратени 5 милиони евра повеќе од лани, што укажува дека на овдешните земјоделци со европски пари им оди се потешко.